Штипската кикбоксерка Јован Арсова заминува на Балканско првенство во кикбокс, кое ќе се одржува од 22 до 24 септември во Бијело Полје, Црнагора. Јована е најтрофеен штипски спортист годинава, а последната победа ја имаше пред само две недели во незината прва професионална борба. Со кикбокс се бавам многу години и ова борба е на некој начин круда на трудот и посветеноста кој со моите тренери Асанов и Нацев ја вложивме досега. Се надевам дека е ова само почеток на мојата професионална кариера и дека во иднина ќе го направам горд мојот град Штип и цела Македонија. На Балканското првенство во Црнагора Јована ќе настапи во категорија до 55 килограми во дисциплината киклайт.